Уметнички дела, фотографии и креативни ракотворби беа денес изложени во Центарот за култура во Гостивар. Делата ги изработиле локални уметници заедно со 15-тина деца од Гостиварскиот дневен центар за лица со посебни потреби. Собраните средства од хуманитарно-продажната изложба ќе бидат употребени за подобрување на социализацијата кај овие лица. Сметаме дека навистина резултатите кои се постигнуваат од работењето на проектот се задоволувачки и кои остава простор и можност да воедина се посветим уште повеќе дополнително со нови сили и активности, нели се со цел да дадеме одредена поддршка и помош за овие луѓе да подобро се интегрираат културно во нашето општество. По завршувањето на изложбата, присутните продолжија на театарската представа «Роден денот на Линда», каде како актери се представија децата од дневниот центар во Гостивар.